На денешната седница Централниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија расправа за економско-социјалната состојба во Република Македонија и за клучните економски ризици за иднината. Во расправата се оцени дека владините политики и после 5 години не даваат резултат. Социјалните разлики во општеството се продлабочуваат и нема суштинско решение за огромната невработеност и за сиромаштијата. Дополнително, политиките на владата создаваат и сериозни ризици за иднината и се причина за голема загриженост на граѓаните. Граѓаните всушност не добиваат одговор од владата за тоа колку е навистина голема дупката во буџетот, зошто нема поврзаност помеѓу бенефициите што владата ги дава од буџетот и конкретни резултати, и за која намена со толку силно темпо владата се задолжува во странство. Патем, владата призна дека се задолжува во странство и за да се исплатат плати и пензии. Сето ова е неодржливо и претставува сериозен ризик од опасни последици за иднината на земјата. За доброто на граѓаните на Република Македонија, погрешните политики на оваа влада мора да запрат. За таа цел, СДСМ ги интензивира активностите за изнаоѓање и нудење на квалитетни решенија за подобар живот на граѓаните. Централниот одбор денес донесе одлука за конституирање на Економско-социјален совет. Претседател на овој совет ќе биде професорот на Правниот факултет, доктор Ванчо Узунов.